Божјото чудесно ветување. Авраам живееше во Харан. „Авраам“, рече Бог, „сакам да го напуштиш Харан и да одиш во друга земја.“ Бог не му кажа на Авраам каде да оди. „Верувај ми“, рече Бог. „Направи го ова“, рече Бог, „и твоите потомци ќе станат голем народ.“ „Како?“ се прашуваше Авраам. Неговата жена Сара беше премногу стара за да има деца. „Верувај ми“, рече Бог. „Оди таму каде што ќе ти кажам“, рече Бог, „и ќе имаш повеќе потомци, отколку што има ѕвезди на небото. Верувај ми.“ Така, Авраам му поверува на Бог. Ја зеде Сара, неговиот внук Лот и сѐ што поседуваше. Отиде таму каде што му рече Бог да оди, во земјата Ханаан. Кога пристигна, Авраам постави логор во Сихем. Бог му се појави на Авраам. „Оваа земја ќе ви ја дадам тебе и на твоите деца“, му рече Бог. Таму Авраам му изгради жртвеник на Бог. Авраам патуваше низ земјата која Бог му ја вети. Му беше мило што му поверува на Бог. Затоа Авраам изгради уште еден жртвеник и му заблагодари на Бог за сите негови ветувања.